Мора да се разбере класификација на криптовалутите. Криптовалутите не се сите во еден кош како што повеќето мислат. Тие презентираат одредена начин на примена, технологија што може да биде примената од широките маси. Но исто така, од друга страна, има криптовалути што нема никаква вредност, како пример Шиба Ину, Пепе, Бонк, меме токени, треба да се избегнуваат, затоа што фактички тука тоа е чиста коцка, затоа што тие нема никаков проект, никаква технологија, ништо не стои зад нив, едноставно се е шпекулација, се е балон. Дали ќе пукне, кога ќе пукне, прашање на време. Многу меме токени, како што излегле во пазар, стигнале до голема маркет капитализација, денес не постојат. Така да, тоа е прво нешто што можам на сите топло да им го препорачам и тоа исто така многу добро го имам објаснето во книгата Фундаменти на криптоиндустријата.